И кокаинот не би го ставил. Океј. Што е многу адиктив. Многу адиктив е. Сепак само трава. Трава, некој шрумс, таблети, некој МДМ. Тоа така. Све што си пробал. Да, се што имам пробано. И што немам до толку зависност. Така. Да. Абе, види, многу јас знам. Доктор си ти, треба да пробаш такви работи, да знаеш. Да, тоа не кажавме дека е студираш медицина. Он не кажа што не кажа, да. Кажавме да се Да. Да се представи, да се представи, не се представи многу кратко и јасно и тоа е тоа. Тоа е тоа. Да. А ми отиде мислата. Зборевме за може MDMA, да. Треба, да, може да. Тоа. Тие, овие другиве се многу појаки и многу поголема зависност може да направат. Хероин, кокаин, за тоа тие Да. Зборевме. Сега ми текна. Ја познавам луѓе, многу што дилаат. Кај околу. Аха. Значи, знам, не викам дека уште се активни, нека диле, сега више не, ме сфаќаш, Да. Ама има многу луѓе така. Има многу луѓе што ги знам што си зимаат. Да. Што сега тоа да направиме вака така? Земи, легализирај го, значи немој јаки, некои работи легализирај. И ете што сега. Ако сме више да се одвоиме од Балканот, да не сме типичен балкански град, е вака одвои се. Така? Така. Сите го знаат Амстердам. Сите го знаат Амстердам ради тоа. Е, па, Да. Е, тука сега баш може малце накратко две реченици политички, од политичка гледна точка ќе ти кажам, зошто не ги легализираат MDMA, нели, треба, Да. Затоа што ти ако едното го легализираш, после тоа ќе треба другото, па третото, па четвртото, па петото, па шестото. И сите така поред ќе биде у смисол, е па ова претходно го легализиравме, ајде сега и Ајде следното. сега и ова. Која е разликата? И нема тука да има, нема да има граница. Нема да има стоп. Нема да има стоп. Е, тоа е проблемот овдека. Ја те разбирам. За истата причина, извини, само се докажам, исто ти е и за други работи важи. Например, за легализирање на истополови бракови. Знаеме сите тоа дека е контроверзно. Меѓутоа, ако тоа го легализираш, после што е следно? После имаш секој се идентифицира како сака. Понатаму секој се жени и се мажи со кој сака, со животни, со предмети, и не, и излегува од контрола. Затоа што ти ако на законот му кажеш, нели, ајде сега дозволи ова, дозволи она, дали е воопшто закон? До каде е границата? И тоа сакав накратко, Да. за да надоврзам со ова, за Ви- наркотиците се баш таков пример зошто не се Не треба. се уште легализирани. Да, да. Во Македонија. Во Македонија. Во Македонија. Да. Види, едно е да легализираш, значи, еве, пример трава, така? Ама ќе има стоп. Работата, ако јас се легализирам хероин, е после не можеш да го вратиш назад. Е, па После тоа ја е. нема к. После ја нема к. Ама трава зашо не? Колку ние, човек, само колку луѓе знаеме што дуваат трава, што зимаат. Ја ти викам, ние познаваме многу што продаваат. После ова ќе те бараат одма. Ќе ме бараат одма. Телефоните. Ние Еве го само тука знаеме. телефонот. Ќе го пишеме контактот, Пишеме. нека те бараат. Да. Тука полиција на. Ало. Ало, ај кажи сега сите имиња и презимиња. Сакам вака и вака. Не, тука доаѓа со пушки. Па, ајде, Па. раца горе, ајде. Така да, Океј. Океј е, ако ама после ја нема к. Ти викам, нека легализираат некои работи, не се. Некои работи. Нека се легализираат. Што ти викам, пак ништо не е лошо. Види, јас Апсолутно. читав пред, не знам колку време беше, може има поише од година. Имаше, нели, еден период, демек, ќе се легализира травата, ќе има посебни паркови кај Пред што ќе неколку може да години. се пуши. Тоа беше во времето на СДС кога беше, Да, не, 2017. Да, 2017. Па не знам кога било, ама знам дека читав. Тоа беше, Тоа мислам беше дека исто- малце после короната, 2021 нешто. короната? Да. Ево, 21, 22, тука негде, Добро. тој период. Добро. И баш беше актуелно и се прашуваа во јавноста луѓе. Се прашуваа вака обични луѓе кон нас. Се прашуваа дали се е за, дали не се за, И? интервју, дајте ово, она. И сега не се сеќавам повеќето, мислам повеќето беа као за, затоа што ќе вајда ќе добие државата одреден, не знам, надомест. Пари. Да, даноци. Ќе има Пари. даноци. Да, добро, данок ќе мора да се плаќа како и да е. На се има данок, нели? Па да, ама бидејќи е во сива зона, сите тие, да речам, трговски односи, што не се легализирани, ете, Не тоа е знам, види. минусот едино, што нема да биде законски и кога не е законски нема траса, нема контрола. Тоа Види, збор го барав. Сите знаат сега да отидат летово во Охрид, јули, август, која е сезоната, нели? Да. Да отидеш во Охрид, ќе видиш се и сешто. Абе, Истото што го зборевме пред, не знам сега која епизода беше. Две-три епизоди беше. За Д Фестот. За Д Фестот, да. Истото ти што го кажа. Ќе видиш се и сешто, така? Е, па и во Охрид е истото. Јули, август, се и сешто. Се губи идентитетот. Тоа ми е мене, затоа што сега ние не можеме да бидеме Амстердам, затоа што еве да речеме ќе го легализираме тоа. Ама не е, мислам, да, окей, познат е по тоа Амстердам, ама Амстердам не е како Скопје. Нема да видиш ти ѓубре на секои 5 метра, нема да видиш безредие и се знае таму после 9 часот, така? Тишина и да се спие. Па не, после 9, ама после 10. После 10, окей, има сите улици е штама. Штама. Освен кај туристи. Не, збориме низ цела град. У строгиот центар. Значи, дозволено е, нели, наркотици, меѓутоа имаш и други правила, балансирано е. Абе, а овде ако дозволиш и ова, ќе каша попара ќе биде. Ова е Балкан. Ние првобитните работи не сме ги средиле, ние па Да, затоа ова е Балкан. Абе, ова е Балкан, бе, човек. Не можеш на Балканец да му кажеш. Види, Васо, не може сега, не може да се гледа еднакво, како барем кај нас, ако е више како курница, па ајде до крај да биде. До крај да биде. Па до крај нека биде. Безредие, после. Безредие. Анархисти ќе има. Е. Да не разберат погрешно, ама тоа е реалност. Тоа е реалност. Па не што ќе не разберат, тоа е, не измислуваме топла вода. Го знаат сите. Да. Ќе се согласат тие што се од наша генерација погоре, ќе Тоа е.